Старата Скопска чаршија. Првата детска амбасада во светот Меѓаши денеска промовираше водичи за одговорно родителство. Преку овие водичи на разбирлив и едноставен јазик се доближува темата до граѓаните и ја нагласуваат важноста на одговорното родителство. Тепањето е злоупотреба, а не казна. Зошто баш мене? И моќта на родителите. Се три водичи кои денеска ги промовираше првата детска амбасада во светот Меѓаши како дел од проектот Одговорно родителство. Ангела Маневска, координатор на проектот, појасни дека брошурите се производ од работата со стручните служби, родителите и наставниците во неколку училишта од четири општини во Скопје. Според неа, овие водичи на разбирлив и едноставен јазик ја доближуваат оваа тема до граѓаните и ја нагласуваат важноста на одговорно родителство. Моќта на родителите е еден водич кој го охрабрува и го поттикнува одговорното родителство и дава една слика на тоа што всушност претставува самото одговорно родителство. Нели, нема посебно училиште каде што тоа може да се научи, меѓутоа дава некои насоки како би можеле родителите на најдобар начин да се стремат кон тоа. Тепањето е злоупотреба, а не казна, е водич наменет за родители, за воспитувачи и за наставници и други возрасни. И неговата цел е да се информираат токму тие луѓе што претставува телесното казнување и какви последици остава врз здравјето на детето и врз психичкиот и физичкиот развој. Воедно, неговата цел е граѓаните да се охрабрат да го пријават телесното казнување и физичкото насилство, што се случува во училиштата, во градинките, како и да ги препознаат индикаторите, односно да препознаат кога некое дете е телесно казнувано. Зошто баш мене? Тоа е водич кој што е наменет за деца и за родители. И потребата на овој водич произлегува од тоа децата повеќе да се запознаат со начините како може да го препознаат насилството и како да се заштитат себе си. Произлегува од нужноста на здрава врска дете-родител при борбата од телесно казнување како физичка злоупотреба на дете. Маневска порача дека е многу важно децата да се научат да ги препознаваат знаците на насилство на кои се изложени тие или децата околу нив. Драги Змијанац, извршен директор и основач на првата детска амбасада во светот Меѓаши, рече дека тие ќе продолжат да го поттикнуваат одговорното родителство и да ги потсетуваат родителите колку се важни во правилниот раст и развој на детето, како и важноста да му посветат целосно внимание. Со најновата кампања, „Јас и мојот родител заедно можеме многу“, овој пат го ставаме акцентот на детето, колку на детето му е потребна поддршка и колку детето зависи од родителот и колку заедно со родителот навистина можат да станат децата уште од најмали нозе, доколку им се посвети целосно внимание, љубов и време, да бидат не само одговорни граѓани, туку да можат да се носат со сите потешкоти и проблеми со кои се среќаваат. Во градинка, на училиште, дома и во опкружувањето каде што живеат и се и другаруваат. Овој пат не само што излеговме со слоган „Јас и мојот родител заедно можеме многу“, туку подготвивме водичи каде што на одреден начин нема да останеме само на потсетување на важноста на одговорното родителство, туку и некои насоки што значи да се биде одговорен родител, колку е важно на детето да му се посвети внимание, која е улогата на одговорното родителство, одговорен родител со еден родител, одговорни родители во семејство, насочено е и кон родители кои се во развод, а и понатаму остануваат одговорни родители. Еден водич кој ќе им помогне на родителите малце повеќе да сфатат колку се битни и важни во развојот на едно дете. Дел од препораките произлезени од проектот Одговорно родителство се родителите, без разлика колку и да се зафатени, дел од времето да го поминуваат во разговор со своето дете, да ги уважат неговите потреби, да му ја дадат потребната нега и да му кажува дека го сака и прегрнува. Одговорниот родител го учи своето дете на различни вештини и го охрабрува детето да биде одговорно за истите. Не го споредува своето дете со други деца, туку го поттикнува и го поддржува.